Здраво, ова е 356-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е избир на први печатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Brutalist од Брейди Корбе, во кој станува збор за унгарскиот архитект Лазло Тод, глумен од Адриан Броди, кој е бегалец од Европа заедно со сопругата Елизабет, глумена од Фелисити Џонс, кои наместо да завршат во некој логор, одбираат да мигрираат во САД во 1947 година и да посведочат на модернизирањето на американската држава. Таму Лазло ќе добие понуда да го гради најамбициозниот проект во неговата кариера, еден наменски центар за руралното американско население во Пенсилванија, кој е финансиран од индустријалистот Харисон Ван Бюрен, глумен од Гај Пирс, кој на сребрен послужавник ќе му го понуди американскиот сон на архитектот, меѓутоа тој сон има своја цена, која Лазло многу доцна ќе свати колку изнесува. Запознаени сте за бруталистичките градби и нивните карактеристики кои ги имате во ваша непосредна близина, односно во прашање се зданија со минималистички декоративен дизајн кои ги прикажуваат структуралните елементи, односно соголуваат градежните материјали и при таа нивна особеност изнудуваат монументалност и далековечност. Сивилото на бетонот асоцира повеќе на своевидно студенило и следствено на тоа градбата, за која е најмен да ја гради Лазло, ги поседува сите овие карактеристики, особено зидините, кои алудираат на неговата ќелија, но во срцевината на оваа градба се крие мотивацијата за неразделната љубов од неговата сопруга, што е срцето кое бие во градбата за кое инвеститорите воопшто не се запознаени, ниту пак може да ја согледаат големината и значењето. За нив е важно само крстот да се оформи од сноп од светлина, иако иницијално не привлече им идејата за бетонскиот џин, но Лазло на капиталистот знае како да му го продаде продуктот и воодушеви со површната фасада, а сепак за него да остане нечепнато значењето за претрпеното страдање и неунишливата љубов. Иако може да ги воочиме и лимитациите на артистичката слобода и експресија кои од секогаш биле на удар. Како се запознаваме со Лазло и Елизабет и Корбе ни ги сервира признанијата и достигнувањата на школуваните унгарски интелектуалци, нивниот исклучителен талент е неспорен, па затоа контрадикторен е начинот на кој со подбив и подценување на нив гледаат американците, односно тлее еден неизречив непочит кој не се вербализира, туку суптилно се протнува во делото дека еднаш доселеник секогаш ќе биде европски доселеник, кој нема да биде гледан и третиран на еднакво рамниште со американецот кој живее во 100-годишна земја, која ја има украдена од домородците, наспроти цивилизираниот човек кој доаѓа со вековна традиција. Ласло може би е далеку од војната, но не е поблиску до слободата. Стануваме сведоци на 30 годишната животна сага за Лазло, без да погледнеме како изгледале неговите преживеани трауми, туку со помош на одличниот перформанс на Броди да насетиме дека постоечко е минското поле на душевни јами, кои повторно се отвораат во мигот која ќе стане жртва на тековната злоупотреба. Не смееме да ја занемариме и самоуништувачката нишка кај Лазло, која отсликува потребата за занемување на болката, која навлечениот архитект смета дека е неопходна за да ја направи реалноста да биде поподнослива, што резултира со негово станување на функционален зависник. Режисерот има некакво симптоматично оправдување кое го валидира неговиот избор, пресвртот да го закопа длабоко во филмот, речиси кон епилогот, со цел да го чува тајновито од гледачот, начелно да биде запрепастувачки, да го срози гледачот, кој ќе го направи непредвидлив филмот. Да не може да детерминира што ќе се случува од првиот кадар, отварајќи нови јами, и мислам дека е награда за трпеливите и посветени гледачи, ако може да се услови како награда физичката злоупотреба, која ме потсети и на третманот на македонскиот студент од страна на олицетворението на Западот, во ликот на професорот глумен од Роберт Енглунд во Како лош сон од Митридевски, односно действието од драмата ММЕ кој првпочна. Причината зашто Лазло се навраќа на недовршениот проект, иако има најдена друга работа, е неговото знаење дека во прашање е магнум опус, уникатен комплекс, кој е тешко изводлив за да биде функционален, да содржи црква, библиотека, студентски дом, научно одделение и центар за екуменски истражувања, каква што е црквата Свети Јован во Коледжвил, Минесота, која е инспирација за непостоечкиот објект кој се гради во филмот во Пенсилванија, кој има
голем дел од карактеристиките на објектот кој го гради Ласло, вклучувајќи го и крстот кој се исцртува со продорот на светлината во објектот секој ден од годината. Джоел Еджертон и Марион Котијард се заменети во постковидовскиот период на продуцирање и тоа би бил сосема поразличен филм од погледнатиот доколку би глумеле во него, а филмот е посветен на починатиот композитор Скот Вокер кој работеше музиката на првиот филм на Корбе. Сите знаеме дека Броди може да глуми виртуоз, евреин, чијшта дарба за артистичка експресија е засенета од злобата наоколу, како што беше случајот во Пианистот, така што не плива во непозната територија, што значи дека има поголем простор за ликот да развие една димензија на зачувување на достоинството кога се доведува до питачки стап и како раздор на личноста предизвикува товарот на траумата. Супругата предоцна влегува во кадар и можеби нема доволно простор за истакнување, но затоа втората половина ја донесе потребната свежина и образува динамика која ја откри другата страна од бракот, но Броди атлас кој го носи светот на својот грб. Превртливиот привилегиран аристократ со лажна префинетост, Харисон Ван Бюрен, Гај Пирс докажува дека е погоден избор за наметнување на шармантниот мецена, кој колку што умее да даде, може и да одземе, па штом ги дознаеме неговите вистински намери, ликот му добива на тежина. Во првите драфтови на сценариото, Брейди одлучил Ван Бурен да се самоубие со давење во фонтана на имотот, но во повеценжите верзии отстранета е таа сцена и на крај не дознаваме што се случило со него по обвинувањата, така што во некој далечен универзум поетската правда е исполнета за опиеникот од моќта која морално и етички го корумпирала. Овој лик е потребен за воспоставување на дихотомијата на подреден и надреден во соодносот со архитектот и неговиот најмувач, корисник и изведувач на плановите за кроење на иднината на заедницата. Употребата на вештачка интелигенција во унгарскиот изговор на Броди и Джонс со цел да бидат поавтентични, не само што неговорителите на унгарскиот јазик не ги тангира, а тие што го говорат знаат колку е непријатен за совладување, па ако палиме на клада видоизменување на букви од нечиј глас на филм кој има едва и 10 милиони долари буџет за речиси 4 часовен филм, тогаш ајде да ги запалиме сите музички албуми каде со помош на гадотијата, што се нарекува аутотюн, се прикрива нечија неспособност за пеење, но не би било етички да се одземаат милионските тиражи на албуми на кои има програмско модифицирање на глас со каков ефект и да е. Порамнувам баби и жаби затоа што вештачката интелигенција се употребува со децении во оснатите уметнички гранки и не позајмува Броди туѓ актерски потенцијал да го искрши јазикот на унгарски, иако се разбира постојат тренери на дијалекти и дабирање на говор кое се надсинхронизира, ако си има време и пари се разбира. Влегуваме во сива зона и секој нека си пресуди колку тежи AI тасот на вагата. Ќе се дрзнам да ја компарирам ова историска епска мелодрама со There Will Be Blood од Пол Томас Андерсон или пак сите филмови на доселеничките италијански гангстери на улиците во Њујорк или пак иселеничката визија на Серджо Леоне во САД во Once Upon a Time in America, и има и визуелна дистинкција на филмот на Брейди од напоменатите, но содржи конфликти и страдања при обидите за посегнување по американскиот сон, кои може да се паралелизираат со чинители од овие филмови, кои секој на свој начин фрла светло на темелите на модерната американска држава и амбициите на еден доселеник да засади корен на нов живот во американското тло. Да не заборавам дека оваа година и Адам Драйвер беше архитект кој градеше светови, само што глумеше во некохерентниот филм Мегалополис на Копола. Музиката за филмот ја компонира Даниел Блумберг, композиторот на The World to Come, во кој доминираат композиции со елегично пијано во обемниот музички албум, иако запамтливи се и џез композициите кои може да ги наслушаме во џез клубот. Разноврсна е прекумерната музичка подлога од 80 минути, каде до израз доаѓаат и прогонинувачките дувачки инструменти, како далечен одек на траумите на ликовите, кои се реактивираат со нивните тековни експлоатации. Човекот задолжен за кадрирањето на филмот е Лол Кроли, кинематограферот на White Noise и 45 Years, кој филмот го сними на VistaVision. Тоа е
Првиот по подолга временска пауза кој целосно е снимен на овој начин на хоризонтално перфорирање на филмската лента, затоа што во изминатиот половина век овој материјал престана да се употребува за севкупно снимање на филмови и делимично се користеше за снимање на визуелни ефекти, додека и тоа не стана технолошки инфериорно во денешницата, но на 70 мм филмска лента добиваме текстура со крацери која изгледа како збирка на загубени подвижни слики од дамнина, со кој ниту еден друг денешен филм може да се пофали. Главата на монтажерот секако дека ќе заврши под сабијата на јавниот суд на 3,5 часовен филм, така што жртвеното јагне ќе биде Давид Јанчо, одличен монтажер на White God, Pieces of Woman, Monkey Man, но унгарецот нема најден начин да го редуцира течението на филмот за да биде човечки подносливо гледањето во кино, па затоа интермецото за 15-минутната пауза во средината на филмот е од корист за извршување на основните човечки потреби, но секое сечење на филмот на половина создава дисбаланс во гледањето што би повело да се интуитивно фаворизира еден или друг дел од делото под товарот на кондиционото маратонско гледање. Затоа пак ако пристапите со помислата дека гледате мини серијал во вашите домови, кога и без интермецо може да паузирате кога милувате, мислам дека во тие рамки гледањето е многу потолерантно и по неисцрпувачки, ако се лаже. За филмската кариера на режисерот Брейди Корбе говорев кога го рецензира Vox Lux во видеологија, а по снимањето на тој филм го продуцираше The World to Come и On Our Way, асистираше во режијата на The Devil All the Time и продуцираше и режираше епизоди од солидната ТВ серија со Том Холанд и Аманда Сайфрид The Crowded Room. Меѓутоа, тематски потполно се разликуваат неговите творби, дури различни периоди разработуваат, но корумпирањето на моќта, која му дава легитимитет едно битие да преземе преврат во животот на друго и нанесе зло и штета, е мотив кој се повлекува во делата, кој може да се рече дека е заеднички именител, исто како и истрајноста и посветеност на протагонистите во делата со стоицизам да ги поднесат сите животни препреки. Не заборавајте, Корбе имал исклучителна можност да глуми во филмовите на Ларс фон Триер и Михаел Ханеке и одблиско да се запознае како работат овие филмски великани, па затоа аспирациите му се да создаде артхаус остварување, кое во себе ќе содржи горливи прашања кои се витални и за денешницата, без разлика што снима периодичен филм. Најголемиот непријател на филмот е неговото време траење, кое ги тестира граничниците на толеранцијата на гледачите, но и нанесува штета на дејствието, при што знаменитите перипетии во творбата се поместени кон крајот на филмот, што ме плаши дека нема баш сите да имаат трпение да ги дочекаат. Така што во балансот помеѓу авторската артистичка себичност и вниманието на рецепиентот настанува куршлус. Претенциозно, но со оправдлива побуда. Филмот имаше својата премиера на Венецискиот филмски фестивал, каде освои дури 4 награди, вклучувајќи го и Сребрениот лав за режисерот Брейди Корбе и наградата од Фипресци. Беше награден на фестивалите од Palm Springs, Санта Барбара и прикажан во Торонто, Нью Йорк Beyond Fest, Атена, Валјадолид, Чикаго Black Nights од Талин, Камера Имаш Гетеборг Загреб, освои Бафти, Златни глобуси, Critics' Choice, Сателити и номиниране за 10 Оскари. И мислам дека доколку тој и Јанора ги поделат главните награди, но сферато и да сабстанс техничките, јас би имал мирен сон и чувство на правичност на Академијата. Историски филм со епска димензија, во кој се порамнуваат аспирациите и стремежите на режисерот и протагонистот да создадат монументално дело по кое би биле запаметени, само што жртвата, која мора да ја направат, не е само парче месо, туку и дел од душата, затоа што околу нив виреат волци во овча кожа, кои секогаш ги имало и за жал се уште ќе ги има. Ако морам да го еволуирам, тогаш The Brutalist од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 356-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!